На македонска страна би искоментирала дека сепак е добро тоа што во фокусот влезе ова прашање, односно се презентираше на начин што веќе создаде одредена вжештена атмосфера и во самата Европска Унија. Ние често пати знаеме да дискутираме, да коментираме дека Европската Унија можеби некогаш недоволно ги разбира овие билатерални прашања и тензиите кои што ги создаваат. Така што секогаш кога некој проблем ќе се префрли на страната на Европската Унија, тоа може да доведе до одредена понатамошна конструктивност и до одредено позасилено вклучување на самата Европска Унија преку нејзините институции, преку нејзините претставници. Меѓутоа, сепак мора да имаме предвид дека Бугарија настапува од позиција на земја членка и дека едноставно во континуитет зазема една агресивна позиција, а видовме дека во овој случај имаше и една декларација во бугарскиот парламент, од која што пак произлезе дејствувањето во Европскиот парламент.